Благодарам, почитуван заменик министер, почитувани колеги. Како едно од повеќето предизборни ветувања на СДСМ и коалицијата беше основната плата на пожарникарите да биде минимум 2 просечни плати, затоа што направивме одредени сериозни зголемувања на платите во армијата, а сметаме секако и како дел од системот за спасување и заштита, платата на пожарникарите мора да биде зголемена. Во прилог на овој амандман е и предлог законот за пожарникарство, кој што е изработен во време на претходната влада, но се уште седи заглавен во ресорното министерство. Сакам да подсетиме и јавноста, а и сите ни овдека да се подсетиме, дека согласно постојниот систем, пожарникарите се под надлежност на општините, кои се 90% под капата на актуелната власт, и затоа и незадоволството се зголемува постојано. Но не би сакала да правиме политиканство од ова прашање, нити јас, ниту било кој од предлагачите на овој амандман. Подаваме рака ова прашање да го решиме системски и заеднички, бидејќи тоа е и целта на амандманот, а секако и оваа целна група на професионалци го заслужуваат тоа. Бидејќи противпожарните единици во Македонија се финансираат преку државниот буџет, како и преку буџетите на локалните самоуправи. Состојбата на пожарникарите во Македонија е навистина комплексна, тоа го знаеме сите, и обележана со предизвици и во поглед на нивната опрема, обуката, финансиските ресурси и слично. Сепак пожарникарите продолжуваат да ја исполнуваат својата важна улога во заштитата на животот и имотот на граѓаните, имаат значајна улога во справувањето со природните катастрофи. Потребна е постојана поддршка и инвестиции во нивната инфраструктура и опрема за да се подобри нивната ефикасност и безбедност од една страна, а од друга страна овие храбри луѓе секојдневно го ризикуваат својот живот за да ги заштитат нашите домови, животната средина, но не сме и не треба да дозволиме ние сите овде заедно, како членови и заменици членови на Комисијата за финансирање и буџет, да бидат оставени на маргините. Токму заради тоа, а повторно ќе повторам, за да не правиме било какво политиканство, туку да подадеме рака и заеднички да го решиме овој проблем, а со тоа да ја унапредиме и улогата на пожарникарите, да се зголеми нивната сатисфакција, да го добијат она кое што е заслужено, очекувам дека овој амандман ќе биде прифатен. Благодарам.